Што се слави денес, но и што се промовира? Така, денес е 14 февруари и се спојуваат два празника, 14 февруари, денот на влјубените, и денот на лозата, Свети Трифон. Се прави разлика меѓу тие два празника. Гледаме многу млади луѓе и од она што досега го дознав, тие се сите заинтересирани за графичкиот дизајн. Да, децата се многу заинтересирани за графичкиот дизајн, сакаат да го учат, се повеќе и повеќе се заинтересирани и гледаат да постигнат што подобри цели. Видов дека имате или ќе ги промовирате трите дизајни веќе отпечатени. Да. За што беше, каква е целта? Целта на овие три постери е да се избере страна. Страната е дали се празнува љубовта или виното. Главната цел е да си направат избор меѓу празникот Свети Валентајн или Свети Трифон. Како претставничка на фирмата Скилап. Скилап, како гледаш на одзивот на младите и нивната мотивација да бидат графички дизајнери? Имаат голема мотивација да бидат графички дизајнери, сакаат повеќе да учат, исто се заинтересирани да продолжат, на пример, виж со оваа година да продолжат другата година, сакаат да учат, споделуваат со другите деца, има заинтересирани, имаме кога некое дете, на пример, од страна учи друг смер и не прашува, на пример, дали ќе се одржува и другата година, затоа што сакаат и се заинтересирани, има голем одзив за графички дизајн. И како може да ја најдат Скилап? Скилап на Инстаграм, како фирма која што се занимава со програмирање и има повеќе смера, можат децата да си одберат слободно, но исто така и за графички дизајн може да се потенцира дека се сака да се учи графички дизајн. И денеска го организирате овој настан кој? Да, Скилап со Креатив Хаб, со, не. Сега има повеќе организатори. Да, повеќе организатори.